Заев во едно населено место, ги собира граѓаните, жителите на тоа населено место и им вели: „Кажете ми два проблеми кои што сакате да ви ги решам.“ И првиот проблем кој што тие го кажале, рекле: „Господине Заев, овој градоначалникот овдека изминативе 4 години не лажеше дека ќе направи водовод, дека ќе направи канализација, но од ветеното ниту трага, ниту глас.“ Се завртал Заев, го земал мобилниот телефон во рака, почнал да врти директори, министри, соработници, да се расправа, проектанти и така половина час тие го гледаат замислено, го гледаат како се препелка те лево, те десно. И после половина час спушта слушалицата и вели: „Готово, првиот проблем е решен. Кој е сега вториот проблем кој што сакате да ви го решам?“ Па вика, вториот проблем е, бидејќи е 21. век, сите веќе имаат мобилна комуникација, само нашава општина остана отсечена, нема мрежа за мобилни телефони. Па ако може да обезбедите да има мобилна мрежа за нашите телефони.